Јаве се враќаме повторно во студиото на Алфа Телевизија и продолжуваме понатаму со првиот разговор кој што ни е предвиден за ова утро, а повторно сме некако во областа на спортот и ќе зборуваме за она што ви најавив предмалку, она што ќе се случува денеска на 16 мај со почеток во 19 часот во Младинскиот културен центар, а тоа е отворањето, свеченото отворање на Европското првенство во кајак на диви води. Ова утро наши и ваши гости, еве веќе ги гледате во кадар, тоа се веднаш до мене господинот Трајко Ангеловски и Ивица Крстич, кои што се ветерани во кајакот и ни доаѓаат од кајакарскиот клуб Илинден 90. Добро ви утро, добро ни дојдовте во утринската програма. Добро ви најдовме. Е, сега вака, вие сте од кајакарскиот клуб Илинден, ке зборуваме малку подоцна за неговите активности. Сега да го најавиме настанот, она што ке се случува веќе вечерва во 19 часот, а утре веќе стартува и официјалниот натпревар, официјалните трки, кои што ке траат до сабота, до 20 мај. Значи, веќе сите репрезентации европски се на матка. Овие три дена веќе сите тренираат, пошто матка и не е многу лесна стаза, тешка е за возење. И секогаш да кажеме, пошто е и вештачка стаза, значи никогаш не знаеме како ќе се одвива текот на реката. Надпреварите официјално почнуваат утре. Значи сите поединечни трки ќе се одржат утре, освен ние ветераните кои ќе настапиме во четврток. Значи утре е трката во класик спуст и е негде во должина од 2,8 километри. Стартот е од? Стартот е под браната на браната матка. И ќе биде, а целта ќе биде во Шишево. До мостот на под мостот на во Шишево. И значи настапуваат кајак мажи едно седи, кајак жени едно седи, C1 или кану едно сет, исто мажи и жени, и C2 кану двосет. Утре дента, значи во четвртокот, настапуваме ние што ветерани. Сме ветераните и можам да кажам дека не има доста од неколку земји и тоа до ние што значат нешто во кајакот. Така што конкуренцијата е многу јака, меѓутоа ние ќе се обидеме да постигнеме што подобар резултат. Сакам пред да ве прашам за вашите подготовки, како се подготвувате за овој натпревар кој што ќе се случува во четврток, да ми кажете од каде се, од кои се земји ќе има учесници на овој европски натпревар? Па вака, значи, од секогаш, од која сум бил и јас активен како кајакар, како сениор, значи, најголемиот квалитет доаѓа од Словенија, Велика Британија, Германија, Шпанија, посебно Франција, и да не ги набројувам, значи, Словачка, Чешка. Тие се оние кои нешто значат во кајакот. Од колку часот е стартот за сите оние кои што сакаат да присуствуваат утре на матка? Стартот утре почнува во 11 часот. Во 11 и трае до... И па да ви кажам, има негде околу, без нас ветераните, има негде околу 180 такмичари. Значи секој старта во интервал од една минута. Значи од прилике 180 минути или негде од прилике 6 часа ќе трае надпреварот. Значи ова е трка. Ќе биде интересно за сите посетители, да. Така посебно горе, да посебно горе на стазата во матка каде што е и најдивата вода и каде што можам да ви кажам дека овие 3-4 дена се изнагледавме и убави возења, меѓутоа и оние поискусни, па прават грешки, има превртувања, има промашувања, да кажеме, поудирање во камења и така. Оваа стаза има граничници, така? Стазата е тесна, нели, и бетонирана е од страна. Метнати се бетонски, да кажеме, пречки внатре, кои што... Значи, кајакот мора низ тие пречки да помине, така? Значи, тоа се некој правило? Значи, ние си одбираме најкратката линија што мислиме дека во моментот е таја. Затоа што, значи, нема врати, нема казнени поени, значи, само времето се рачуна во кој ќе влеземе во целта. Е, сега, да позборуваме за вашите подготовки. Вие настапувате во
четврток. Имате уште денес и утре за тренинг, нели време? Да, уште денеска, утре не можеме да тренираме, пошто надпреварот ќе биде почнат. Да. Какви се вашите подготовки и какви се вашите очекувања од овој надпревар? Јас сакам да им кажам на нашите гледачи дека од каде и да настапувате вие двајца, и ако сте ветерани, мислам, во вашата област, вие секогаш се враќате со награди, освоени први места и со најдобро време, нели? Јас тука би ја замолила и режијата, имаме подготвено и инсерти, па може и да ги погледнеме. Тоа се инсерти од ваши настапи. Значи, како сте, кои се вашите очекувања за четврток? Да ви кажам искрено, ние обично настапуваме овде на балканските простори. Србија и Босна повеќето се надпреварувачи, некој пат и Хрватска или Словенија. Овие противници од Западна Европа не ги познаваме доволно и не знаеме кои квалитети ги носат. Вака према она што се запознавме, што ги гледавме, има и добри, да кажеме, и некои кои што и не се многу спремни, меѓутоа сакаат да учествуваат. Значи да очекуваме некое место повторно меѓу првите, така? Па се надеваме. Се надеваме дека ќе бидеме меѓу првите, ама сепак ќе да оставиме да видиме како ќе се одвива трката. Да. Еве, имам одат веќе инсерти. Ова се ова е вака, видео од ова сум јас од 81-ва година. Како член на југословенската кајак репрезентација на светско првенство во Велс. Значи 81-ва година. Да, се гледа еве како било 81-ва година. Да, да. Јас мене ми има само на стартот овде. Так. А надоле разни веслачи, меѓутоа може да се види реката, да се види дивата вода која што е изразито на таа река, и мощна долга стаза беше, се возеше негде околу 30 минути, така што стварно требаше да се издржи тоа малце. Сегашниве трки, денешниве трки се кратки. Кратки, така, рековте 10 минути, 2,5 километра, да. Да кажеме, и нас како ветерани не ни одговараат многу. Ние сакаме, нели, подугачки стази, затоа што овие помладите се поексплозивни, побрзи, можат побрзо да поминат стазата, меѓутоа колку како за сите, така и за нас. Да позборуваме малку сега за кајакот како спорт, Ивица, да ни кажете која опрема е потребна и околу безбедноста малку, бидејќи кажавте и вие на тренингот имаше, значи, некои непријатни моменти каде што се, значи, често пати надпреварувачите можат и да се превртат. Да, да. Значи вака, ова е, ние што весламе категорија спуст, таа категорија спуст е поделена на спринт и на класик. Класикот е подолга стаза за веслање и таа е негде околу 3 до 4 километри, се вози околу 12 до 15 минути, и спринтот е краток и се вози претежно на слалом стазите. Таа е негде околу 250 до 400 метри и се вози околу 50 секунди, минута, минута и 10 секунди, така. Секако, чамците за спуст се поразлични од чамците за слалом. Тие се малце повисоки и се подугачки. Се гледа некаде на каков е чамецот, да, за спуст. Чамецот за спуст е долг 4,5 метри и мораме да имаме, значи, опрема за сигурност, тоа е појасот, кој што може да издржи негде околу 85 килограми тежина. Потоа, кацига исто мораме да имаме заштитна, бидејќи, не дај Боже, ако се превртиме, да не удриме со главата. Со главата, така е. Во, карпа, или карпа или било што по реката. Потоа, имаме овакво сигурност и, значи, весли, со кои весламе, тие се доста, значи, добро направени, инако не би биле не може да биде да се скршат, така, да. За да не се скршат, така да тоа е околу опремата и чамците за веслање спуст, бидејќи сме поразлични од слаломашите. Ние возиме на стазите по реките, значи, строго право,
по линијата на текот на реката за да можеме побрзо да стасаме во целта. Так, немаме... А слаломашите, како ги викат? Стазите се со капи и тие мора да возат меѓу капиите, на некој капи мора да се враќаат узводно и така. И таму има значи, казнени... Таа е потешка, потешка дисциплина, предпоставам или? Може да се каже и дека е потешка, зависи од реката, ама е и многу пократка. Таа се вози некаде околу 90 секунди, 100 секунди. Е, сега, вие двајца доаѓате од кајакарскиот клуб Илинден 90. Да. Овој клуб постои од минатиот век, 60-тите години, да, од минатиот век. Години, да. Значи, низ него поминале безброј кајакари, кајакарки. Да. И сакав да ве прашам, каков е интересот за овој спорт? За момчињата, па и за девојчињата? Да ви кажам, порано имаше, постојаше многу поголем интерес него денеска. Младиве се повеќе со телефони, со кафичи, со ова, така што има деца кои се заинтересирани, кои доаѓаат, меѓутоа што дојдат во пубертетски години, повеќето од нив се откажуваат. Моментално имаме тројца јуниорчиња во клубот, кои е виони во склоп на овој надпревар, ќе возат како предвозачи и ќе им биде изборна трка за состав на јуниорската репрезентација на Македонија. Значи, има дечиња, во сениорската репрезентација има двајца млади кајакари од 16 и 18 години. Кои ќе се надпреваруваат? Тие ќе се, значи, ќе учествуваат во официјалниот надпревар и можам да ви кажам дека децата се стварно талентирани. И јас мислам дека ако продолжат, ако се инвестира во нив, дека ќе бидат многу добри кајакари. Временските услови, еве, оваа недела некако баш не се наклонети. Пречка ли е дождот, пречка ли е лошото време? Еве, разлика, поминаевме и еден зимски период. Како вежбате? Како тренирате за зима? И зимскиот период тренираме. Ако е многу ладно, тогаш трчаме или влагаме во теретана и вежбаме со тегови. Значи, а кога ќе се подигне малку температурата на 3-4 степени, нема тука, мораме да седнеме и да весламе, затоа што кондицијата за веслање, без седнување во чамес, не можеш да бидеш добро спремен. Така. Тренинзите мора да се секојдневни, така? И за овие членови во вашиот клуб, колку пати неделно е, колку време траат? Значи, оние што колку време е потребно да се совладаат техниките? Знаете што, кога почнуваат, да кажеме, обично почнуваат децата од 12-13 години. Нормално дека во почеток постои малку страф, нелагодност да влезе во чамез, да се... Така што првите припреми ги правиме во езерцето поред нашиот клуб во паркот. И сигурно треба една година за да влезе во спуст чамец, овој што го гледавте сега, нели, и да помине на ваква стаза. Значи, треба најмалку година-две. За да се совладаат да добро совлада, техниките, да, така? Така, да. Е, сега, рековте дека почнуваат од 12 до 13 години. Вие сте ветерани. Кој е највозрастниот член на вашиот клуб? Вака, и дали ќе се надпреварува некој друг, освен вас двајца? Вака, сега ќе ви кажам. Во нашиот клуб сме активни четворица ветерани. Значи, ние двајца, Доневски Перо и Младеновски Илија. Младеновски Илија е најстар такмичар меѓу нас и мислам дека ќе биде и најстар и на ова првенство. Он има 73 години. Да кажеме, и тренира, може би не секој дневно, меѓутоа, еве, јас и Ивица тренираме 5 пати неделно. Да. Додека се слушавме или и се договаравме за овој разговор, секогаш кога да ве барав, бевте на тренинг. Тоа значи секој ден. Да. Не ве спречуваше ни ова време, вака сега... врнежливо. Ништо, тоа не влие, тренингот мора да се заврши, така? Ова лошо време влие само на психата наша, пошто сме, да кажеме, вода мокри, ти излеземе, се пресоблакаме, уште не пресоблечени, веќе ако, а врнеше пред два дена цел ден, нели, уште не пресоблечени, веќе сме мокри. И малце тмурно време, малце не ни одговара за расположение, иначе не ни смета при веслање. Така. Да позборуваме сега малку за вашите успеси. Еве, има и пехари, и медали овдека донесено. Вие некаде во март месец бевте, ке ме подсетите сега, во март месец исто бевме прво во Завидовичи, во Босна. Босна е така. После тоа бевме во
во Србија, во Чачак, на возевме на Морава. И да ви кажам, таму со ветераните од Србија, од Босна, стварно немаме проблем во однос на резултатите. Овие се освоени медали во последниве две години меѓу Босна и... Секогаш сте меѓу првите. Така, да, имате да, прво место, да. А Пехарот значи најдобри во својата конкуренција, предпоставувам. Да, така. Да, да. Еве, Ивица нека каже... Да, во Савидовичи тоа е традиционална трка, кај што ја организираат нашите пријатели од Завидовичи. И таму бевме, значи, некаде околу 8 ветерани. Трајко беше прв, ја бев трет, Перо беше четврт. Меѓу нас, меѓу првиот и третиот, беше ветеран со 42 години од Бања Лука, што значи 20 години разлика. Да. Да го совлада некој, во случајот Трајче го победи. Од која возраст веќе стануваат ветерани? Видете, на... После 36-та година. Од 35 години. Толку значи е ниска граница. Да, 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 да. Меѓутоа, ветеранските групи се поделени, ако има повеќе такмичари, се поделени на повеќе групи, на старосни групи. Да. Да кажеме сега, јас и Ивица сме 55+. Јас со 65 години сум најстар во нашата група и мислам дека во нашата група е најбројна и број има околу 9 такмичари, двајца од еден од Словенија, еден од Хрватска, двајца од Англија и не знам од каде имаше уште еден и ние тројца од Македонија во нашата група. Така. Тоа збориме за сега за европското првенство. Се поделуваат групите на ветераните. Награди ќе има за прво, второ место? За прво, така. Второ и трето ќе се има медали, да, како да. И секогаш што така. Се доделува за победниците. И... Е, сега има свечено отворање денеска, затварањето, да. Завршувањето на трката е во сабота. Во сабота. Ке има и тоа свечено затварање, официјално прогласување на победниците, така? Јас... Да, да, да. Не знам, не сум сигурен дали ќе има прогласување секој ден и доделување на медали, или ќе биде тоа групно за сите трки во сабота. Не сум сигурен, не прашав, да кажеме и... Али мислам дека... Затворањето исто ќе биде свечено, ќе се одржи горе на матка и најверојатно тогаш ќе се поделат медалите, ќе се прогласат најдобрите репрезентации, најдобрите такмичари и така. И сосема за крај, имаме уште една минутка до утринските вести во 8:30. Да ми кажете кој е ваше после по ова европско првенство, што е следно? Каде ќе настапувате следно? Следната трка се организира во Велес, значи тоа е балкански шампионат, каде што ќе се спремаме да видиме, може би, ќе бидеме балкански шампиони. А зашто и... да не? Вие секаде каде што настапувате, освојувате први и... места. И тоа ќе биде 19 и 20 август. Така. Следно потоа? Потоа следно е Државното првенство за сениори и ветерани. Исто, мислам дека е 30 септември. И потоа имаме еден маратон во Бајна Башта. Така. Јас ви благодарам навистина за вашето гостување. Ви посакувам многу успех на Европското првенство и да ги повикаме гледачите благодарам. Да дојдат на матка, да ве бодрат и секако да навиваат за нашите и ветерани и сениори кои што ќе ни ја представуваат државата. Благодарам. Ви благодарам за гостувањето.